Комплетна реконструкција и доградба на објектот на установата Универзална сала во Скопје најави владата. Обезбедени се 400 милиони денари, средства од буџетски извори кои ќе бидат сервисирани во повеќе буџетски години. Новиот објект на Универзалната сала во Скопје ќе ги запази сите најмодерни и најсовремени стандарди за функционирање, за престој на вработените, на изведувачите на културни представи и на самите посетители. Генерално, надворешниот изглед ќе биде задржан заради зачувување на автентичноста на самиот објект. Комплетно ќе биде извршена реконструкција на постојната челична и бетонска конструкција на самиот објект, а тој ќе биде изграден од најсовремени енергетско ефикасни материјали. Ќе бидат комплетно реновирани и вградени нови системи за климатизирање и за греење. Ќе биде набавена и најсовремена аудио и визуелна опрема, со што ќе се овозможи одржување на секаков вид на културно-уметнички манифестации. Ентериерот ќе биде комплетно реновиран, ќе биде изградена повеќенаменска сала за 1500 посетители. Ќе биде доградена и нова сала, помала од постоечката, која што ќе исполнува капацитет од 100 седишта. Исто така ќе биде изграден и паркинг простор, подземен паркинг простор на две нивоа на потегот под платото на самата универзална сала во правецот кон булеварот кој што е пред самата универзална сала, булеварот Партизански одреди. Ќе бидат вградени и најсовремени сценски технологии или, генерално кажано, ќе бидат комплетно реновирани и реконструирани 2700 метри квадратни основен и 1150 метри квадратни помошен простор, а ќе бидат доградени 1600 метри квадратни основен простор, како и 4500 метри квадратни паркинг простор кој што е наменет за функционирање на потребите на самиот објект. Идеен, основен и изведбен проект за реконструкција и изградба на објектот во сите фази веќе е изработен. Во текот на следните денови, по добивање на одобрението од Општина Центар, ќе биде објавена и распишана постапка за избор на изведувач на градежни работи за реконструкција и доградба на објектот. Ќе се примени електронска аукција што обезбедува транспарентно надавање по светски стандарди. Предвидувањата се дека новиот објект на универзалната сала ќе биде изграден во период не подолг од 18 месеци од почетокот на градбата, која веројатно би започнала кон крајот на ова или почетокот на идната година, односно по завршувањето на постапката за избор на изведувач.